На лице мисто сме во Националната опера и балет, да кажаме дека веќе во 11 часот ќе се случи и проба, новата проба, за она што ќе се случува на 12 и 13 јануари, точно во 20 часот, во овие два дена, традиција, години наназад поред, па и оваа година нема да изостана, Василичарскиот концерт или Василичарските концерти. Кој друг, како нема и Маестра Бисера Чадловска, Новолинковско вклучување, некоја минута само за да ја ослободиме Бисера да стигне на на пробата. Бисера, прво срекни празници, посакувам убав концерт и убави два концерти и кажете ми што ќе се случува на сцената на НОП на во среди четврток. Благодарам, срекни празници на сите. Националната опера и балет традиционално, како и секоја година, ќе ги одржи Василичарските концерти, кои што оваа година ќе се навратат на почетоците на традиционалниот Василичарски концерт, тоест на оперскиот концерт за промена. После неколку години популярни песни, оваа година ќе изведеме концерт со оперски арии. Како се течат подготовките? Дали е се подготвено? Како сте вие, како мајстора, задоволна од, нели, од сето она, од соработката? Кои се ќе бидат солисти? Јас мојот диригентски пулт ќе го делам со мојот колега Иван Еминович, морам да го кажам. Ке настапат нашите солисти од Националната опера и балет. Не би ги спомнувала сите, бидејќи се некои 15-тина, па да не пропуштам никого, а и нели долго е тоа. Подготовките се течат најнормално, како и секогаш за секој концерт. Ние сме подготвени, оркестарот ни е подготвен, хорот исто така. Така да еве, ке видиме денес, денот што ке донесе. Што се случува пред самиот концерт? Има трема и покрај тоа што сте години наназад на сцена? Јас немам никогаш. Имам нетрпеливост. Не можам да ги издржам последните 15 минути пред да излезам на сцена. Тоа ми е мачење. Ајде 15 минути туку кога доцниме со представа или со нешто, тоа ми е, мислам, смрт ми е стварно. Така да, ништо. Се учам на трпение. Не сум се научила 20 години веќе, меѓутоа. Тоа е тоа. Кога треба тоа да откриеме уште некоја работа или Новолинковско случување? Кога седнуваат зад пултовите сите во оркестарот? Кога се случува се? Токму пред самиот почеток. Значи, да речеме, ако е концертот во 8 часот, во 20 часот, точно во 20 часот седнуваат, да. Дежурните во салонот нијавуваат дека е публиката влезена и тогаш седнуваат луѓето на пулт, тогаш се штимаат и излегува диригентот, почнува концертот. Супер. Може ли да кажаме што ќе бидат дел од оние арии барем кои што ќе се пеат или и тоа не можеме да откриеме? Можеме, како не. Значи ќе се изведат арии од оперите Тоска, Лакме, Набуко. И уште некоја на која што не можам да се сетам, диригентот не може да се сети на ариите, многу интересно. Меѓутоа, да, популярни арии од Веселата вдовица, од Кралицата на Чардашот. Ето, тоа се тие. Да. Двата концерти, како, знаете ли како стоиме со карти? Има ли карти да ги поканиме гледачите? За првиот мислам дека веќе нема, за вториот може би има нешто останато, меѓутоа овие се концерти кои што традиционално исто така како што се одржуваат и се продаваат многу брзо. Немам точна информација, меѓутоа мислам дека многу малку има останато. И какво е задоволството пак да пееш, да маестрираш или да си на пултот, а кога знаеш дека е полна салата или нели во овие ковид мерки, со овие ковид протоколи, ама пак е продадена и последната карта? Па мене овој концерт ми е посебно драг, ми е слабост, еве да речам. Секогаш ми било задоволство, се сеќавам на една година. Мислам, тоа било секоја година, меѓутоа се сеќавам на погледот кога се свртав да се поклонам на крајот на концертот, како изгледаше салонот. Тај што беше полн, имаше луѓе што стоеа позади до половина на скалите, значи беше можеби уште половина наполнет. И тоа е толку убаво за душата на уметниците. Сега се разбира дека сме на 50% со салонот, што е пак добро затоа што лани бевме на 30 на ласкиот концерт. Така да се надавам на една добра посетеност. Не треба, ни надостига нашата публика да не поддржи.
Ви благодарам за ова на лице место што ни дозволивте и ве да ве ослободиме, нели, за да стигнете на време. Убава проба и убави два концерти. 12. и 13. сите во Националната опера и балет, ќе има одлични арии, ќе има многу солисти, ќе има цел оркестар на сцената и ќе биде вистинско уживање, како впрочем и секоја година на Василичарските концерти.